Poštovani slušatelji, vi ste s programata na radio, pet točno 18 časot i 30 minuti. Останете со вечерната програма, бидејќи во продолжение на програмата следува разговор од студиото со нашиот и ваш гостин, председателот на Социјалдемократскиот сојуз на Прилеп, доктор Јовановски Илија. Најпрвен, господине Јовановски, добро вечер ви посакува екипата на Радио 5, која ја реализира вечерната програма. Добро ни дојдовте во студиото. Добро ни најдов. Добро вечер на екипата на Радио 5. Сакам да ве поздравам и да ви се заблагодарам за поканата што ја упативте до мене да бидам ваш вечерашен гостин. Воедно сакам да ги поздравам сите ваши слушатели на Радио 5 и да ви подсетам дека сте најслушано радио во нашата општина. Мислам дека ќе продолжите и понатаму да бидете најуспешни во оваа област и се надевам дека ќе продолжите со уште поубави и понови емисии да правите со луѓето од нашиот град во сите области на општественото живење. Ви благодариме на убавите зборови. На слушателите им препорачуваме да останат со нас и да го слушнат разговорот со нашиот гостин. Најпрвен би сакала да ве прашам, вие сте председател на Обштинската организација на Социјалдемократскиот сојуз во Прилеп, па би сакала да ги знам активностите кои ги имавте досега и кои се следните кои ги нуди партијата. Да, пред 6 месеци беше направен конгресот на Социјалдемократскиот сојуз, кој што беше 11-ти конгрес, на кој што се направија крупни чекори и измени, кои што допринесоа до нова реорганизација на Социјалдемократскиот сојуз на сите нивоа, посебно реорганизацијата во измената на статутот, кој што беше донесен на овој конгрес. Станува збор именно за најкрупниот чекор на реорганизација во измените на статутот, т.е. се врати реорганизацијата како што беше до 2002 година на Социјалдемократскиот сојуз. Имено, основната клетка на делување на Социјалдемократскиот сојуз е местниот одбор, кој впрочем функционираше до 2002 година. Повторно се врати минатата година, во 2009 година со измени на статутот на овој конгрес и кој што мислам дека ќе допринеси значајно во идните активности на Социјалдемократскиот сојуз. Местните одбори, како што кажав, ја сочинуваат главната движечка сила на Социјалдемократскиот сојуз, ги замени местните заедници кои што досега функционира. Овие местни одбори се поактивно вклучени членовите на Социјалдемократскиот сојуз преку овие местни одбори, затоа што на секој местен одбор има еден председател и секретаријат од 5 члена, кои што ќе делуваат на својот местен одбор. Тоа е најкрупниот чекор што е направен со овие статутарни измени, кои што мислам дека ќе дадат подобри резултати во идното делување на Социјалдемократскиот сојуз. Исто така беа формирани сите комисии кои што како помошни тела на извршниот и на надзорниот одбор беа формирани и кои што почнаат активно да работат на сите полиња на општественото живење во Социјалдемократскиот сојуз. А најбитно во последно време што се направи, тоа е промоцијата на програмата Решение за Македонија. Сите знаеме за новата програма што ја направи Социјалдемократскиот сојуз и кој што нуди вистински решенија за излезот од оваа криза која што ја наметна до сегашното владење на владачката партија во МРДПМНЕ. Ја споменавте програмата Решенија, која се уште се промовира низ Македонија. Во Прилеп таа програма се промовираше на 5 октомври. Но не е на одмет да уште еднаш на слушателите и на сите граѓани да им повториме, значи, што нуди оваа програма која што ја промовира Социјалдемократскиот сојуз. Точно така, значи, на 5 октомври беше промовирана програмата Решение за Македонија во нашиот град, каде што присуствуваше председателот на Социјалдемократскиот сојуз, председателот Бранко Црвенковски, подпредседателот Зоран Заев и другиот подпредседател на Социјалдемократскиот сојуз Зоран Ивановски. Значи, сите тие ја промовира оваа програма секој од свој аспект, а после тоа програмата Решение за Македонија беше промовирана во сите
општински организации во Република Македонија, а исто така на нашата, во нашата општина промоцијата на оваа програма беше по сите местни организации и локалните општински организации, овој Кривогаштани и Долнини. Имавме една екипа од промотори кои што беа ангажирани и експерти од својата област кои што ја промовираа оваа програма по местните заедници во нашиот град и, како што кажав, во општините Кривогаштани и во Долнини. А тоа што нуди програмата Решенија за Македонија, нуди вистински решенија кои што Социјалдемократскиот сојуз ги решава најважните прашања кои што се соочува Република Македонија. Како прво би сакала да истакнам дека обезбедува економски развој и спроведување на тешките социјалните проблеми кои што се соочува државата. Потоа развој на демократијата и заштита на човековите права и слободи кои што мислам дека се загрозени во овој момент. Потоа континуирано и хармонизирано однесување на меѓуетничките односи во земјата. Карактеристика на социјалдемократскиот сојуз е секогаш кога е на власт, ги контролира и добро ги регулира сите овие меѓучовечки и меѓу етнички односи во државата, што не е случај кога е во МРДПМ на власт. Понатаму, владење на правото и ефикасно, политички, неутрално функционирање на државните институции. Мислам дека државните институции функционираат на начин како што функционираат сега, не вродува со плод. Тоа мора да има промени и поинаков начин на делување. Со ова, развој на демократијата, изголемување на слободата и промовирање на еднаквоста и солидарноста на граѓаните, секогаш ќе го прави Социјалдемократскиот сојуз во иднина, ќе бидеме најблиско до граѓаните што можеме, ќе ветуваме само она што можеме да го оствариме. Секогаш ќе стоиме на збор што ќе го дадеме. Понатаму, ќе ги развиваме и избогатуваме јавните добра. Јавните добра и јавните услуги не служат само на неколкумина да ги уживаат. Тие не се само за мнозинството, како што сега мнозинството на власт. Не, тие треба да бидат за сите. За сите треба да бидат еднакви. Нема да дозволиме ниту еден поединец да остане сам. Колективно ќе се организираме и солидарно ќе действуваме. Тоа е нашата заложба, која што мислам дека понатаму ќе продолжиме со нашата визија, која што имаме замислено со ова решение за Македонија, и понатаму да продолжиме, затоа што луѓето ја сакаат слободата, тие сакаат да бидат еднакви и да имаат солидарност. Шансите не смеат да бидат само шанси за неколкумина, само за мнозинството, туку шансите мора да бидат за сите. Решенија кои секогаш ќе водат државата во една таква правилна насока. Социјалдемократскиот сојуз како партија секогаш била храбра и прогресивна и никогаш не бегала од проблемите и од предизвиците. Секогаш се соочувала со бруталната реалност и се фаќала во ковцет со предизвиците. Ние нема да нудиме популизам. Наместо популизам, ние ќе нудиме прагматични и реални политички решенија. Политички решенија кои што ќе бидат во интерес на граѓаните и на сите граѓани во Република Македонија. Сакаме да имаме се повеќе слободи, колективни права и сите да сме еднакви пред институциите. Сакаме да имаме еднаквост и равноправност на сите граѓани и да имаме еднаква застапеност на жените, младите, во сите сфери на општеството. Понатаму, сакаме да имаме повисока политичка култура, силна критичка јавна дебата и сакаме да имаме независни медиуми. Се надам дека сте и вие еден од тие медиуми независни кои што ќе промовирате вистински решенија кои што треба да им нудите на вашите слушатели. За ова само би сакал да кажам за јавната дебата. Јавната дебата која што сега не постои,